Добар ден и добродојдовте во уште едно видео на Формула на македонски, овој пат анализа на квалификациите за големата награда на Барселона која ќе се вози утре во недела со почеток во 15 часот и 10 минути по македонско време, но најпрво би сакал да искористам оваа прилика и да се заблагодарам на моите најблиски другари кои ми опоклонија овој дуксер брендиран Формула на македонски и ова капче, така што другари, фала ви многу и вашата поддршка што доаѓа постојано спрема мене навистина ми значи и ви благодарам од срце и ќе дадам се од себе за љубовта за Формула 1 да прерасне уште повеќе во Македонија, да се пренесе кон повеќе фанови. Какво изненадување, каков шок на квалификациите и 1-2 за Мерцедес. Да не бидам погрешно сватен од оние кои ме следат, ја не сум за против Мерцедес, ниту имам нешто спрема нивниот тим, меѓутоа ова навистина станува досадно и навистина мислам дека му штеди на шампионатот. Али секоја чест за Валтери Ботас, уште една пол позиција и тоа 60 луѓе пред Луис Хамилтон, човек кој е одличен во квалификациите, еден од најдобрите на сите времења, дефинитивно кога станува збор за банзај кругови, односно брз круг, кога станува збор во квалификациите, така 634.000 делови од секундата да бидете пред Луис Хамилтон на патека како што е Барселона, која е изворедно техничка во вториот и третиот сектор. Секоја чест Валтери, имаш мојата поддршка оваа година на вистина да внесеш интересна борба кога станува збор за шампионатот. На второ место Луис Хамилтон, веќе го споменав, трето место ни е Себастијан Фетел со Ферари. Мислам дека Ферари на оваа трка, иако донесе надградби на моторот и делумно аеродинамичка надградба со оној нов поклопец на самиота погонска единица, односно моторот, сепак мислам дека 60, односно 80 разлика во Барселона е прилично многу, но Себастијан Фетел очигледно го извади максимумот, но утре во трка очекувам да бидат далеку покомпетитивни и да бидат во игра за можеби не за победа, меѓутоа се може да се случи, меѓутоа сигурно за третото место во подиумот мислам дека се во игра. Себастијан Фетел би требало да има добар старт, може да се вмеша во борба со Луис Хамилтон за втората позиција. Така што очекуваме утре интересна борба на самиот почеток. Правецот во Барселона од старт линијата до првиот свиок е огромен, имаме 700 метри, така што тие 700 метри може да бидат клучни. Се сеќавате пред некоја година и Фетел излезе дури прв, ги помина двата Мерцедеси, така што утре е отворено се. Фановите на Ферари да не губат надеж, има уште многу. Четврто место, повторно одличен со Red Bull Honda, Макс Верстапен го вади максимумот од тој болид секоја трка. Дефинитивно утре ќе биде интересно да се следи и Макс и неговата стратегија. Пето место, мислам дека малку резервиран денеска Чарлс Леклерк. Последниот негов круг беше онака неутрален, не беше агресивен, доста широко ги фаќаше сиоците, не се не обидуваше да ги сече кривините, така што мислам дека извозе доста безбедна една квалификацијска трка, така што пето место за утрешниот старт не е така лошо. Пиер Гасли исто со Red Bull Racing, одличен резултат. Хас повторно во Q3, Роман Горожан и Кевин Магнусен седмо, односно осмо место, но клучно е да се напомене дека Хас и во првите 4 трки беа брзи на квалификациите. Значи во Австралија има одличен резултат, во Бахрейн има одличен резултат, во Кина има добар резултат на квалификации, меѓутоа во трка тие се губат. Особено после првиот питстоп, нешто е со болидот на Хас, дали недобро ги пренесува промените од една смесена гума на друга или возачите едноставно се борат да се адаптираат со температурата на пневматиците, останува да видиме, но Хас очигледно е брз во квалификација, има проблеми во трка, ќе видиме дали утре тоа ќе биде случај. Девети Даниел Квиат од Торо Росо, одлично таа за Торо Росо, браво Квиат, повратникот во тимот, и Ландо, односно Даниел Рикјардо на 10-то место со Рено, добар резултат за Даниел Рикјардо после онаа катастрофална трка во Баку. Мислам дека солиден резултат и утре ќе има и од него интересна трка. Разочарување на денот двата болида на Мекларен, особено Карлос Саинц кој направи грешка во неговиот летечки круг во Q2 и не успеа да се квалификува како домаќин на оваа трка под шпанско знаме. Меѓутоа утре има слободен избор на гуми, па да видиме дали може да направи некој резултат, бидејќи времињата на петочните тренинзи кога болидите тестираа гориво, болид со гориво за трка, видовме дека Мекларенот е прилично компетитивен, имаше четврто најдобро време за трка, така што мислам дека утре ќе видиме интересна борба. Мислам дека Мекларен е во борба за бодови. Ландо Норис 11, Карлос Саинц уште еднаш за мене разочарување денот 13 и уште една грешка на Нико Хулкенберг исто во Q1 излезе од патеката, така што ќе стартува 16, двата болида на Вилијамс очигледно на дното, Кими Рейконен 14, Антонио Дживианаци 18, Ленс Строл и Сержио Перес 15 на 17. Очекувам интересна трка утре, борба за средината, особено Барселона
има ношто двеоштрици, или трката е стварно интересна до самиот крај, или е утре досадна. Така што се надам дека овој пат ќе не послужи среќата и ќе гледаме добра трка. Трката почнува во 15 часот 10 минути по македонско време. Уште еднаш голема благодарност до сите што го следите в каналот на Формула на македонски. Ве молам, коментирате кој е вашето предвидување за утрешната трка. Благодарност до моите другари кои ми ги поклонија ова капче и овој дуксер. И се гледаме за анализа на трката за големата награда на Барселона. Видеото ќе следи во понеделник, нема да биде утре после трката. Така што ќе има време да легнат работите и добро да ја разглобиме целата трка во понеделник. Уште еднаш ви благодарам што ме следите и трката е утре од 15 часот 10 минути по македонско време. Поздрав!